Почитувани, владата објави дека вратила половина од долгот кој му го должи на стопанството. При тоа, како што и самата тврди, долгот никој не го знае, никој не може да го дознае, ама слободно заклучува дека точно 55% од тоа што никој не знае е исплатено. Подсетуваме дека пред 2 месеци јавниот долг за премиерот и за министерот за финансии не постоеше, туку тоа беше само политичка манипулација на опозицијата. Подоцна, предупредувањето на СДСМ дека поради долговите на државата кон стопанството, кризата на неликвидност ќе однесе Македонија во рецесија се покажа како точно. Владата, соочена со револтот на бизнисмените, објави дека долгот не само што постои, туку тој е огромен. Без при тоа се разбира да ја објави бројката. Дека долгот е стотици милиони евра, потврдува фактот дека Груевски и Ставревски објавија дека ќе им требаат 6 месеци за да ги обезбедат парите и дека долговите ќе се враќаат на рати. При тоа државата, покрај континуирано задолжување на домашниот пазар, ќе мора да ги задолжи граѓаните за нови 250 милиони евра само кај Светската банка. И покрај признанијата на премиерот и министерот за финансии дека без разлика што криеле и манипулирале предходно, долг постои, повторно најголема државна тајна во Република Македонија не се прашањата поврзани со националната безбедност, туку најчувана тајна е долгот на државата кон фирмите. Тоа неминовно поставува неколку прашања. Како да знаеме дека половина од долгот е вратен, кога власта ја крие и сумата на целокупниот долг за кој се обврза дека ќе го врати? Како да пресметаме половина од нешто што никој не може да дознае колку вистински изнесува? Колку сме сигурни дека во периодот додека владата враќала половина од долгот не се направил нов долг, кој можеби е поголем од исплатениот стар долг од 50%? На крајот, како владата, премиерот, министерот за финансии тврдат дека половина од долгот е вратен, уште се фалат со прецизни 55%, кога и самите тие не убедуваа дека не може да се утврди големината на долгот, бидејќи тоа било менлива категорија. Почитувани, дозволете повторно да ја предупредиме јавноста дека додека власта си игра равенки со неколку непознати и манипулира со бројките кои ги чува како државна тајна, државата немилосрдно ги задолжува граѓаните и идните генерации како на домашен, така и на меѓународниот пазар на капитал. Со вакво темпо на задолжување, власта ја насочува државата кон должничка криза, банкрот, сличен на она што му се случува на нашиот јужен сосед. Затоа уште еднаш сакаме да ја потенцираме мерката која во континуитет СДСМ бара да се спроведе. Тоа е мерка со која државата, министерствата, јавните предпријатија и другите државни институции ќе имаат обврска јавно да ги објавуваат сите долгови кон фирмите 2 пати месечно. Таа мерка не чини ништо, тоа е едноставна статистичка операција, но затоа истата ќе ја натера владата да биде повнимателна при креирањето на нови долгови и поажурна при сервисирањето на старите долгови.